Моето прашање до вас се однесува на интензивниот говор на омраза на кој сме сведоци во изминатиот период, но кој за жал се повеќе се интензивира и она што најмногу ги загрижува граѓаните е што изостанува санкционирање на овој говор на омраза и сметам дека не дека јас сметам, туку тоа се фактите дека и лажните вести водат кон засилен говор на омраза, а засилениот говор на омраза пак води кон дела од омраза. И тоа е нешто на кое мора да обрнеме повеќе внимание. Клучни институции во тој дел се Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство, особено е интензивиран говорот на омраза кој што се споделува на интернет и на социјалните мрежи. И тоа е по секаков основ, се однесува и на етничка, на политичка припадност, по однос на родова припадност, сексизам, шовинизам, по однос на навреди и говор на омраза кон маргинализираните заедници. Тука пред се мислам на ЛГБТ и заедницата. Ние пред 5 дена во Скопје имавме трет прајд, кој што навистина помина во одличен ред и јас тука сакам да им честитам на припадниците на Министерството за внатрешни работи, бидејќи навистина многу професионално си ја извршија својата улога и немаше ниту еден инцидент, ниту за време на настанот, ниту претходно, ни после тоа. Но она на кое сведочиме, особено после одржувањето на прајдот, па и неколку дена претходно, е интензивен говор на омраза по социјалните мрежи, насочен кон припадниците на ЛГБТ и луѓето и не само кон нив, туку генерално многу говор на омраза кој што се однесува на сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Она што јас го имам како информација е дека во изминатата година само една граѓанска организација која што се занимава со овие теми до Министерството за внатрешни упатила 4 пријави, а до јавното обвинителство некаде околу 50-тина. И мислам дека навистина е многу важно да обезбедиме ефикасно санкционирање на секој говор на омраза, бидејќи тоа е кривично дело според нашиот кривичен законник и на тој начин ќе се упати јасна порака кон целокупната јавност дека не се толерира говор на омраза во македонското општество. Прашањето до вас ми е токму околу тоа што презема Министерството за внатрешни работи, кои се вашите информации по однос на говорот на омраза.